Láska nemá radost ze špatnosti, ale vždy se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, Vladimíre a Ivanko, ať se děje cokoliv, tak láska vydrží. Protože láska věří a láska má naději. Ta skutečná láska, ta nikdy nezanikne. Разберат сите така, може на македонски може. Добар ден, благодарам на сите што дојдовте овде да го прославиме овој ден, овој наш ден. Сакам пред се да им се заблагодарам моите родители, на родителите на мојата сопруга. Денес имајте прекрасен ден. На здравје. Ајде здравје да имаш. Штом сум прозван, да кажам. Нешто значајно. Најнапред ви благодарам на сите. Пријатели, роднини, другари, колеги, сватови. Многу ви благодарам што дојдовте, бидејќи без вас ова немаше да биде изводливо. Ивана. Од малецка секогаш беше принципиелна, секогаш Кај неа мораше да биде се на време, исполнителна, меѓутоа често сака луѓето да ги прилагоди спрема
карактерот како што е таа. Се надевам Владимир ќе се прилагоди. Владимир. Владимир. Дете. Што би рекле ние домаќин, чесен, исполнителен, човек може да се потпре на него. Се надевам Ивана ќе може да се потпре. Thank you.